Вториот ден од започнатата теренска агенда на ВМРО-ДПМНЕ од акцијата „Ова е Македонија, Македонија за сите“, денес го завршувам повторно во општина Долнени со посета на три нејзини села, а тоа се Лажани, Браилово и Пешталево. И еве, со завршната средба можам само еден заеднички заклучок да пренесам со оваа видеопорака, дека генерално жителите на овие села, односно жителите на општина Долнени се многу незадоволни од негрижата како на централната, така и на локалната власт за овие места. Буквално се оставени на нивната милост и немилост. Незадоволни се од многу работи, генерално тие се занимаваат со земјоделие, имаат проблем со тутунопроизводството, со исплатата, со она што им е навистина неопходно и знаат да направат споредба како било во времето кога владата ја предводеше ВМРО-ДПМНЕ, како е изминативе 6 години, ниту пак веруваат во бајките на Артан Груби за коридорот 8 или во басните на Фатмир Бисими за тоа дека економијата ќе напредува. Многу добро знаат колку им стигаат нивните финансии, така да не веруваат во ниту една лага на актуелнава власт и се подготвени час поскоро да се случат парламентарни избори, да го кажат нивниот одговор и казна која што ќе им следи токму со нивната испотена и вредна рака за која што самите се грижат, а од државата апсолутно ништо немаат добиено. Значи се револтирани и сакаат што побрзо тој одговор да го пренесат на следните избори, каде што ќе ја казнат оваа неодговорна и криминална актуелна власт.